Реклами за различни видови производи или лекарства сѐ повеќе создаваат незаинтересираност кај гледачите. Дури седат пред малите екрани, чекајќи ги своите омилени филмови. Поголем дел од анкетираните штипјани велат дека на ваквите реклами не веруваат, бидејќи, како што додаваат, досега од истите купиле многу пати, но откако се увериле дека од производите немаат ефект, остануваат само реклами на кои тие не им одаваат никакво внимание. Бара за пара. Абе, сѐ е за пари, бе, пријатели. За пари да се троши нивниот производ. А, јас не верувам. Ако земат, немат резултати од апчињата или од леко, ба, готово, крај. Зашо ќе зема па? Слабо се верува, ама мора да земат луѓето. Надата е. Надеж, надеж е тоа. Друго, јас сум купувал по 2000, по 2500 масти за половина, за колена. Има ли ефект? Нема, слабо, слабо има тие работи. Со ракија ќе се мачкаме, со други работи, чаеви, природни работи. Ракиичка може да се намачкам, да се надам, а слабо пијам, не пијам. Мачкање, мачкам по колена, по половина, мачкам се тие работи. Друг дел велат дека веруваат единствено на рекламите за во домаќинството, но кога станува збор за лекарствата, мислењето им е спротивното. Верувам. Верувам заради тоа што сѐ што кажа, сѐ е точно. За мене е убаво. Блузи, мајци, долен веш или некои тави, џезвиња. Те сега на рекламата купи едно џезве за половин цена. Тоа сѐ е со минат рок таму. Па ја мислам дека е добро, ама ако е поминат рокот на шо и да е, на јадење и на лекарства, тоа е штетно. Рекламира се, на пример, пуно пати дека те, на пример, за храната, а грамажата е многу, многу намалена. Ама мораш да купуваш, мораш да јадеш. Сеа по нешто веруваме, нешто не, додека не видиме. Она што останува понатаму е тоа колку луѓето секојдневно, гледајќи телевизија, одаваат внимание на рекламите, или тие се само нивен другар, дури го пијат своето слатко кафе, чекајќи ги своите серии и филмови.